Редовен термин за информативното издание на дневникот на К1 телевизија. И во овој дневник ви ги пренесуваме во целост најновите збиднувања и настани од Вардарскиот регион, Македонија, светот и спортот. Останете со нас, почнуваме веднаш по најавите. Интензивно се гради гасоводната мрежа Неготино-Кавадарци Битола. За 2 години Тиквешкиот регион ќе биде гасифициран. Стандард и Пурс, кредитниот рейтинг на Македонија е стабилен. Протестните маршови продолжуваат, граѓаните порачуваат и понатаму ќе ја браниме унитарноста на земјата. Интензивно се гради гасоводната мрежа Неготино-Кавадарци Битола. Граѓаните на Тиквешијата први ќе го почувствуваат бенефитот од енергенсот, кој го викаат и енергенс на иднината. Употребата на природниот газ ќе обезбеди поголема заштита на животната средина и намалување на интензитетот на загадувањето на воздухот. Бенефитите од гасификацијата за 2 години ќе ги почувствуваат граѓаните на Тиквешијата. Најпрвен синото гориво ќе биде достапно за индустриските капацитети, а потоа и за домакинствата. Ова е стратешки проект кој е важен за иднината и на државата и на компаниите, а ќе има влијание и врз заштитата на животната средина. Директорот на Македонски енергетски ресурси Крсте Миладинов истакна дека работите се одвиваат според планираната динамика и засега нема застој во изградбата. Градбата почна на почетокот на годината, рокот за градба е 3 години, но очекуваме најголем дел од гасоводот да биде изграден во период од 2 години и потоа припремните работи да се довршат и да се пушти во употреба. Секако Кавадарци ќе добие многу побрзо газ, очекуваме до крајот на ова година веќе Кавадарци да биде спремен за приклучување и користење на газ, а набрзо после некаде крајот на наредната година, односно септември-октомври веќе и Прилеп да има пристап до природниот газ. Лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски, кој заедно со директорот на МЕР, вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски и министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски изврши увид на работите и рече дека добро е што и во овие времиња на политичка криза не застануваат овие стратешки проекти. Значи 92 километри Неготино, Кавадарци, односно Неготино, Кавадарци, Прилеп, Битола. Да. И попатно сите други сите општини и градови, да, поголеми населени места и така натаму. 92 километра. 37 милиони евра инвестицијата, така? За отприлика 2 години ќе е готово. Компаниите Фени Индустрии и ИГМ Кавадарци веќе се заинтересирани да се приклучат кон магистралниот гасовод од Неготино до Битола. Вице-премиерот Пешевски посочи дека веќе е распишан тендерот за изградба на секундарната гасификација и за неколку месеци се очекува да биде избран најповолниот понудувач кој ќе ја гради оваа мрежа. Големите индустријски ќе можат, тие што се многу големи, да се врзуваат и директно на овој. Значи тоа е важно. Индустријските зони што ни се ќе може да се врзуваат директно, не мора да чекаме на успехот на секундарната гасификација, така што зоните што ќе бидат близу до примерниот гасовод ќе го добијат гасот многу порано, не зависи од вториот дел, додека за домаќинствата и малите компании важен е и вториот дел. Првата фаза од примарниот гасовод е во вкупна должина од околу 280 километри, а веќе во втората фаза се планира и влез на цевковод преку Грција, зашто преговорите со грчката страна се во тек. Со изградбата на примарната, а потоа и на секундарната гасоводна мрежа, се очекува зголемен обем на работа и за градежните компании. Според министерот Мисајловски, многу градежни компании ќе почнат да градат, а исто така и странски компании се заинтересирани да учествуваат на тендерите. И многу градежни работници ќе има потреба да работат на овој терен. И ме радува што и побрзо од временскиот рок што е предвиден по договор, гледам дека добро работат и тоа очекувам дека наместо 3 години сега ќе скратиме со 2 години и ќе имаме можности за дополнителни тендери, овие што ги најавивме, и многу други компании што ќе влезат да градат слични вакви проекти, бидејќи како ќе се прошируваат тендериве, ќе имаме у сите градови, ќе влеземе со нови градежни зафати. Гасификацијата не само што ќе има влијание врз заштитата на животната средина, туку се очекува да влијае и врз падот на цената на енергенсите, како и зголемување на конкурентноста на компаниите и на отворањето на нови работни места.
Кредитната агенција Стандард и Пурс го потврди кредитниот рейтинг на Македонија со стабилен изглед. Од кредитната агенција наведуваат дека како и во октомврискиот извештај, рейтингот го базираат на добрите економски перформанси на македонската економија, но и на политичката криза која кулминира. Според нив економијата има позитивни трендови и покрај политичката криза и нивните економски проценки се позитивни. Македонија и понатаму останува со кредитен рейтинг од ББ со стабилен изглед. Ова стои во најновата анализа на кредитната агенција Стандард и Пурс. Како и во претходниот извештај, овој пат агенцијата рейтингот го базира на добрите економски перформанси на македонската економија, но и на политичката криза која кулминира. И покри политичката криза, Стандард и Пурс оценува дека во економијата има напредок. Нивните предвидувања се дека невработеноста и понатаму ќе опаѓа. Во 2020 година, според Стандард и Пурс, во Македонија ќе имаме 21,5% невработени. Слободните економски зони и понатаму ќе бидат генератор на економскиот раст, особено преку синергијата од соработката со локалните компании и добавувачите. Како што наведуваат од рейтинг агенцијата, буџетскиот дефицит од 2,8% во 2016 година е низок, а земјата спроведува фискална консолидација, со која дефицитот ќе се сведе на 2,2% до 2019 година. Државниот долг е во пораст, но Стандард и Пурс посочува дека тој понатаму се квалификува како низок во споредба со земјите со ист кредитен рейтинг. За банкарскиот сервис од секторот наведуваат дека тој е добро капитализиран и профитабилен и главно е финансиран од домашни депозити. Политичката криза е најголемата закана за македонската економија. Во извештајот пишува дека политичката ситуација станала уште покомплицирана по спроведувањето на изборите во декември 2016 година. Според нивно видување, и да се формира влада, таа нема да биде стабилна и нема да може да биде носител на реформските процеси и кризата нема да се разреши. Општина Велес превзема низа мерки за намалување на загадувањето на воздухот. Една од тие мерки е формирањето на координативно тело за следење на амбиенталниот воздух и неговото загадување, особено во зимскиот период. Деталите ги има Валентина Михалска. Формирано е координативно тело за следење на амбиенталниот воздух и неговото загадување, особено во зимскиот период по донесувањето на одлуката од страна на Советот на Општина Велес. Истото е формирано од 10 члена, кои ќе ги согледаат досегашните параметри околу амбиенталниот воздух во зимскиот период. Тие треба да дадат предлог мерки за заштита за идната грејна сезона. Ние стоиме на располагање со сите своји капацитети на ова координативно тело, да го направиме токму тоа, како што го ветивме во почетокот, да знаеме кои се најголемите загадувачи, да ги видиме и мерките кои би можеле да се преземат, а не да ги презимаме во крајот на јануар, почетокот на февруар, што е она што ќе го препорачаме до нашите сограѓани на почетокот на септември, односно октомври, во пресрет на новата грејна сезона. Потребно е да се знае и точната бројка на регистрирани автомобили и моторни возила, кои исто така се дел од загадувањето на воздухот. Координативното тело е составено од советници, невладини организации, граѓани и стручни лица. Секојдневно расте бројот на поддржувачи на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Организаторите задоволни велат дека ова е доказ дека никој не може да го победи народот околку тој знае зашто е испаднат на улица и кои се неговите очекувања. Отфрлање на тиранската платформа и зачувување на унитарна Македонија како дом за сите кои живеат во неа е пораката испратена вчера вечер. Велешани дадоа силна поддршка на председателот Ѓорѓе Иванов. Смета дека тој како прв човек во државата нема да дозволи некој однадвор да ни ја креира судбината. Овој народ на кого улицата му стана втор дом секој ден испреќа силна порака на така наречените светски демократи, но и на домашните политичари поддржувачи на странски платформи, дека Македонија била и ќе остане унитарна земја на сите граѓани кои живеат во неа. Ова вчера вечер пред поддржувачите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија го изјави Славче Радевски. Овој македонски народ познава само две бои. Тоа се црвената и жолтата боја. И денес граѓанската иницијатива за заедничка Македонија испишува историја. Сите ние заедно испишуваме историја. Историја која во еден ден ќе стои дека еден народ
освестен и разбуден, силно влюбен во татковината, му се спротиставил на механизам составен од домашни неразбрани трговци и надворешни сили и си ја зачувале својата земја. Никој во историјата не успел да победи народ кој е обединет и сплотен и кој знае за што се бори. Овие луѓе, чиј број секојдневно се зголемува, протестираат против секакви поделби, против промена на знамето, грбот, химната и воведување на двојазичност, вели Радевски. Отфрлете ја тиранската платформа за да можеме сите заедно, како и досега да живееме, од предспоменикот на Разим порача Ване Нанов, представник на ловното друштво Руен. На маршот цврсто верувам дека ќе успееме во нашата цел. Нас обичните луѓе, политика не интересира. Единствено што сакаме да живееме мирно и достоинствено како што и досега сме живееле. Не сакаме поделба и двојазличност. Сакаме да ги видиме сите наши политички елити во Македонија да го прават истото, а не да го делат и да скаруваат народот. Не да префаќаат туѓи агенди, разни платформи кои нема да ја донесат добро на Македонија. Бележани вчера вечер изрази и огромна поддршка за претседателот на државата Ѓорги Иванов, скандирајќи го неговото име. Тие порачаа дека веруваат во него и неговите капацитети, како татко на нацијата, да не дозволи однадвор да ни се крои судбината. Силно верувам во мојата Македонија. Тие корени не може да бидат исечени, да се гордееме со самите себе и гласно да кажеме не за воведување на двојазичност, заменување на знамето, химната и грбот на Република Македонија, порача граѓаните на Неготино, приклучени кон иницијативата за заедничка Македонија. И вчера вечер граѓаните на Неготино ја дадоа поддршката за иницијативата за заедничка Македонија. Нема поубаво утро од она кога се будиш во својата татковина. Не постои посладка победа од онаа нашата заедничката. Сакам само едно да знам, во што верувате вие, која е таа цел која вам ве носи напред, рече пред присутните Трајанка Михова Андова. Може ли да има еден македонец друга татковина освен Македонија? Дали има народ понесреќен од македонскиот кога е во прашање неговата афирмација, неговиот идентитет? Гоце Делчев знаел за кого се бори. Крсте Петков Мисирков верувал во Македонија кога ја издал книгата за македонските работи и не случајно ја пишува последната статија неколку зборови за македонскиот литературен јазик. И не случајно ја предвидува неговата кодификација. Не се бројат на прсти оние кои дале се за Македонија. На доброто треба да се врати со добро. Токму затоа представниците од Сдруженијето на слепи лица од овој град дадоа силна и недвосмислена поддршка кон сите сограѓани кои изминатите денови протестираат, со што го искажуваат револтот од обидите за изигрување на избирачката волја на граѓаните и прифаќањето на платформа изготвена во туѓа држава, истакна Горан Илиев од Сдруженијето на слепи лица. Македонија не одгледала да ја браниме. А токму тоа, преку одржувањето на овие протестни маршови, ние го правиме, сме ја браниме и ќе одбраниме нашата сакана татковина, Македонија. Ја браниме од оние кои мислат лошо и кои работат за разнебитување на македонското ткиво. Улиците на Неготино секојдневно се обоени во црвено-жолта боја, рече Илиев, додавајќи дека граѓаните уште еднаш ќе кажат гласно не на обидот за воведување на двојазичност, како и не заменување на знамето, химната и грбот на Република Македонија. Мешањето на албанскиот премиер Еди Рама, кој се јави како медијатор меѓу албанските политички партии при составување на платформата, еврокомесарот Хан го оценува како контрапродуктивно. Во интервју за Дојче Веле Хан вели: "Сите ние кои сме долго во политиката знаеме дека советите од соседството ретко се добро примени. Од тука тоа е контрапродуктивно, за тоа да се реши ќе биде потребно време." Вести од Македонија во продолжение. Еврокомесарот Јоханес Хан и тројцата европратеници во вторник доаѓаат во Скопје. Како што потврди потпаролката на Европската комисија Маја Коцијанчиќ, целта е да се направи уште еден обид за излез од политичката криза.
Посетата веќе е ставена на агендата, а еврокомесарот Хан ќе пристигне во Скопје на 21 март. Тие ќе се сретнат со представници на сите парламентарни партии и со претседателот Ѓорги Иванов. Уште еднаш ќе биде потврдена цврстата европска линија за признавање на резултатот од изборите, за да се дозволи демократските процеси да продолжат и брзо да се формира влада за спроведување на договорот од Пржино, изјави потпаролката Маја Коцијанчиќ. Таа ја пренесе пораката на Хан од состанокот на лидерите на самитот на 6 западнобалкански држави во Сараево, дека од посебна важност е регионалната соработка. Разгорувањето на тензиите, вклучително и меѓу етничките преку изјави и дејствија, можат да ги нарушат добрососедските односи. Останува непознато дали со новата посета на европските представници може да се очекува и нов договор. Официјален Брисел за сега инсистира на исполнување на обврските од претходните пржински договори. Традиционалните македонски јадења повторно мамка за нови туристи. Под насловот Македонија земја на питите, страсти и изобилието, објавена е нова статија на популарни туристички интернет портали. Новата туристичка понуда е насловена "Истражете ги Македонија и Црна Гора преку вистинската храна. Авантура од Скопје до Котор". Се нудат, како што е наведено, културни задоволства, а турата почнува со пикник на треска. Следуваат посети низ македонските села, цркви и водопади. Пробајте боза, ракија и вино, пинџур, макало, биено сирење, чкембе чорба. Научите како се прават традиционални домашни пецива. Ова се само дел од препораките на авторите на статиите. Кога ќе седнете на софрата, веднаш ви станува јасно поврзаноста на македонската кујна со земјоделството и со локалното население. Пребогата е со зеленчук, на различни бои и вкусови. Но, иако состојките во храната се типични за поднебјето, таа е микс од влијанието на Балканот, Европа, Средниот Исток и на Медитеранот, стои во надписот. Авторите во својата статија споделуваат гастродоживување од посетата на Охрид, Јанче, како и на пчеларникот во Дихово. Тие нагласуваат дека кој еднаш бил во Македонија, му станува јасно дека мора да се врати уште еднаш, но овој пат со чифт пошироки и еластични панталони. Истанбулски обвинители издадоа налози за апсење на 55 поранешни судии, за кои се смета дека се поврзани со движењето на исламскиот проповедник Фетулах Гюлен и кои неодамна беа отстранети од должноста, пишува весникот Хурие Daily News. Движењето на Гюлен, кој живее во САД, е обвинето од турските власти за неуспешниот обид за преврат во јули минатата година. Гюлен ги отфрли ваквите обвиненија. Сите осомничени се обвинети дека се членови на вооружена терористичка организација. По барање на обвинителството, судот одобрил претрес во нивните имоти и одземање на сите докази за извршениот криминал. Весникот наведува дека 26 лица се веќе уапсени, а по останатите 29 се уште се трага. Ова е свето денес. Антитерористичкото обвинителство од Париз ја води истрагата за нападот на аеродромот Орли. Министерот за внатрешни работи Бруно Леру информирал дека се уште се истражува дали станува збор за терористички напад. Француските медиуми овој настан го поврзуваат со друг инцидент врз припадници на полицијата, кога околу 7 часот изутринава тројца полицајци се обиделе да контролираат еден автомобил во стан во северниот дел на Париз. Според полициските извори, двата напади извршени денеска се дело на ист човек, радикален муслиман, кој му е познат на француското разузнавање. Медиумите пренесуваат дека убиениот нападјач утринава околу 8 часот и 30 минути се обидел и успеал да одземе оружје на припадник на воена патрола. Потоа влегол во една од продавниците на аеродромот, каде бил неутрализиран од страна на воената патрола. Според медиумите нема повредени лица, а присутните патници биле евакуирани веднаш по пукањето во еден од терминалите. Орли е втор по големина аеродром во Франција. Се наоѓа на 20 на километри јужно од Париз. Американскиот претседател Доналд Трамп во Белата куќа ја имаше првата заедничка пресконференција со германската канцеларка Ангела Меркел. Пред новинарите претседателот Трамп потенцирал дека Соединетите американски држави силно го поддржуваат НАТО, но сојузниците мора да платат за она што го должат. Многу држави должат огромни суми на пари, а таа ситуација не е праведна спрема САД, изјавил Трамп на почетокот на заедничката конференција за печат со Меркел во Белата куќа. За германската канцеларка поддршката од Трамп била охрабрувачка. Меркел вети дека Германија ќе го зголеми својот придонес во НАТО.
Председателот Трамп го пофалил придонесот на Германија во Авганистан и борбата против тероризмот, а канцеларката Меркел се заложила за заедничка соработка во Авганистан и за барање решение за Сирија и за Ирак. Денеска од автомобилот на еден од агентите на Секрет сервисот во Бруклин украден бил компјутер, објавува весникот New York Daily News. ABC, повикувајќи се на извори од полицијата, пренесува дека во компјутерот имало детални планови на Трамп Тауер, информации за истрагата за користење на приватниот сервер на Хилари Клинтон, како и други материјали поврзани со националната безбедност. Во Трамп Тауер се наоѓа централата на бизнис империјата на председателот Доналд Трамп, а таму живеат и членовите на неговото семејство. Инаку Секрет сервис е службата што го обезбедува американскиот председател. Авионска несреќа во близина на канадски Монтреал се судрија 2 мали авиони. Едно лице е загинато, а 3 се повредени. Еден од авионите се урнал во покривот на трговски центар, а другиот на паркинг, информира Мартин Куајтон, министер за јавна безбедност на канадската провинција Квебек. Причините за несреќата засега се непознати. Денес имавме променливо облачно време со сончеви периоди. Во крајните северозападни и северни делови од земјава со услови за изолирана појава на краткотрен локален дожд. И проследен на ветер со умерено повремен засилен ветер од северен правец во текот на целиот ден. Дневната температура од 15 до 19 степени. Во продолжение графичкиот приказ за Вардарскиот регион. Со временската прогноза го завршуваме дневникот. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.